Лидерот на СДСМ Зоран Заев во интервју за телевизија Канал 5 изјави дека пратеникот Талат Џафери е еден од посериозните кандидати за председател на Собранието. Ставот е јасен, тоа е државен удар за да се спречи формирање на влада, но сакаме помирен пат да ги движиме работите. Постои ветување на албанските партии, преточено во декларација за појдовни точки за преговори за влада. Тоа беше поставено пред Груевски, а сега и со СДСМ. Ние објавивме програма на влада и веќе нема партиски програми и декларации, изјави Заев. Тој посочи дека денешната дебата во парламентот ќе биде исто така можност да се слушне која е вистината да не е загрозена унитарноста на Македонија. Ние имаме наши кандидати, господинот Талат Џафери да е кандидат, партијата БЕСЕ има свој кандидат, господинот Џафери е еден од посериозните кандидати. Зошто? Заради тоа што поседува најголемо, најверојатно од сите други кандидати кои што се наразгледуваат, најголемо искуство во работењето на парламентот и верувам дека има одлични шанси точно и тој да биде. Јас сум демократ. Демократ човек сум, сакам заедно сите аргументи на маса. Мене ми е важно сите потенцијални партнери да имат унисоно гледање, да пееме во исти хор што се вика на еден исти начин, да веруваме во ова решение кое што ќе избереме, уште еднаш потенцирам. Мене ми е важно, а и на мојата политичка партија и коалицијата, да биде капацитетен човек кој што го знае парламентот, кој што има искуство, ја знае парламентарната демократија, имаме амбиции да го вратиме парламентот во својот сјај, да биде коректен на власта. Избори заедно со локални е само замајување. Ете и да ги има, на тие ќе победиме. Иванов пак нема да ни го дава мандатот. Тоа е само губење време. Сега се промените. Сега го имаме мнозинството и ако не утре, тогаш задутре ќе избереме нов парламент, председател, а потоа и нова влада. Тоа е патот, нема враќање назад. Заев повика отворено да се смират страстите, дека борбата и арената сега треба да биде во парламентот и собраниската дебата, која сите можат да ја гледат и да видат кој за што се залага.